Цело време работиме и многу работи, односно проекти, се завршени, истакна градоначалникот на Битола Талески на последната пресконференција. Заради застојот околу решавањето на статусот на градоначалниците и советите по општините, не биле во можност да ја информираат јавноста за сработеното. Многу од планираните улици како ветени проекти кон граѓаните ги завршиле. Ја завршивме улицата Питу Гули, која што исто така беше барање на жителите од тој дел на градот. Вредноста е негде скоро 6 милиони денари, значи водовод, канализација, коловоз. Потоа во Довлеџик имаше таму околу 200 метра кои што не ни беа дозавршени и таму завршивме, значи над 1 200 000 денари. Улицата Марко Цепенков, знаете, таму околу 150 метра имавме интервенција, потоа улицата Рашанец, таму 300 метри завршивме, негде скоро 8 милиони денари е целата работа. Работи биле во тек и на други улици, како улицата Апостол Здравески, булеварот Први мај, шест до седум улици во Долно Оризари, за кои се надеваат дека за еден до два месеци ќе биле завршени. Улиците Даме Груев, тоа е Мал Париз. Значи, таму во еден дел завршивме, еден дел не е завршен, бидејќи ни излегоа некои проблеми во текот на работењето. Значи, за што се работи? Се појави во делот на проектот и приватно земјиште, за кое што е потребна експропријација, но и се појави државно земјиште, каде што би требало слободно да работиме, но веќе има некакви градби своевремено поставени, за кои што ни треба една правна постапка за тој дел да го завршиме, да го финишираме. Инаку идејата е целото она што им го ветивме на граѓаните да го завршиме оваа градежна сезона. За улицата Кузман Јосифовски, Талески истакна дека вредноста се проценува над 15,5 милиони денари, пари кои ги имале обезбедено и дека веќе се работи на таа улица, и дополни дека во наредниов период, доколку административните работи дозволат, заедно со медиумите ќе излезе на терен за да и презентира на јавноста што досега е сработено од ветеното.